Нема да ги заборавиме наставниците и нивното достоинство и ќе водиме сметка за нивната финансиска состојба, најави денеска министерката за образование Весна Јаневска на чествување на Светскиот ден на учителот, организиран од Сојузот на просветни работници на Македонија. Како влада и како министерство, се повеќе и повеќе бараме и ќе бараме од наставниците, но јас како ресорен министер, а и владата, нема да го заборавиме нашето ветување и ќе им го правиме животот подостоинствен, мотивот за работа поголем, што значи ќе водиме сметка и за нивната финансиска состојба. По повод Денот на учителите, годинава, организиран во општина Гази Баба, девет наставници добија признанија за исклучителни достигнувања за оваа учебна година. Општина Гази Баба е домаќин на еден преубав настан. Заедно со Сојузот на просветни работници се организира еден настан на кој што ќе се доделат награди и признанија на сите просветни работници од 2023 и 2024 година. Искрено, јас сум благодарен на сите просветни работници и ја оддавам мојата почит, затоа што пред се ја одбрале најблагородната од сите дејности, да ги едуцираат, да ги учат нашите млади генерации. Од Сојузот на просветни работници се задоволни што имаат соработка со Министерството за образование и локална самоуправа.